Штипската клиничка болница имала намера да вработи нов медицински персонал, а избрканите волонтери се ставени на листата на чекање. Ова го тврди менаџерскиот тим на болницата по вчерашната пресконференција на СДСМ, која обвини дека 25 волонтери се избркани од работа. Предвидено е 60 нови договори на дело и овие волонтери секој ќе бидат земени во предвид, но ние би сакале исто така да го потенцираме и вработувањето, односно преминувањето на договори на волонтерите во договори на неопределено време, односно решенија за вработување на 47 волонтера кои што беа претходно. Според раководството, отпуштањето на волонтерите не е поради немање пари, туку поради законско ограничување. Клиничка болница Штип имаше 25 волонтери, меѓутоа согласно законот за волонтерство, во кој закон пишува дека само 1% од вкупниот број вработени може да бидат волонтери, во нашиот случај пет, значи ние моравме да ги отпуштиме волонтерите. Освен за волонтерите кои останале дома, СДСМ реагираше и на зголемувањето на паушалите на управниот одбор, кој директорите денес не го негираа. На една од своите седници тие донесоа таква одлука, меѓутоа до ден денес ја немаме исплатено таа сума, од причина што ние буџетот го формираме на почетокот на буџетската година, 2016, за 2016 не се предвидени зголемување на средствата за паушалите за членовите на управниот одбор. Сепак, тие дообјаснија дека овој период истекле воведените мерки за штедење од пред неколку години, па платите со ова покачување се вратиле во нормала. Инаку, според најавите на менаџерскиот тим на болницата, новите вработувања се потпишани од ресорното министерство и се чека амин од Министерството за финансии.